Фудбалскиот клуб Шкендија во среда заминува за Белек Анталија. Таму ќе престојуваат до 22 февруари, непосредно пред почетокот на пролетниот дел од првенството. Ќе одиграат неколку контролни надпривари и ќе се подготвуваат за предстојната сезона. Капитенот Неби Мустафи го објави своето повлекување од активниот фудбал и неговата професионална кариера. Ќе продолжи да биде дел од клубот, но на позиција која допрва треба да се прецизира. Имајќи во предвид сите промени што се случија сега во клубот, видов како морален чин да се повлекувам од фудбалот, од активниот фудбал, давајќи им шанса на помладите играчи и на тие што веќе сакат да се докажуваат, да докажуваат што на вистина знаат и да не бидам ја на некој начин некоја препрека за нив. Најважното од се е дека и од тоа што сум поносен е дека јас присуствував во трите ова светли моменти во кај што стигна клубот, а тоа се промовирањето на Шкендија за прв пат во првата лига, тоа беше пред 10-15 години, не сум сигурен толку. Вториот момент е шампионската титула со овој клуб, каде што бев и капитен на екипата, и исто така и суперкупот што го земавме, а како трет момент ќе го ставам и овој момент кога бев, значи, еден од или капитен на екипата која што ја почна можеби најсветлата историја во постоењето на овој клуб со новото организирање и со еколог на чело. Значи, земајќи ги сите околности во предвид, се повлекувам со чиста душа и со желби да овој клуб напредува што повеќе понатаму. Шпетим Дуро информираше дека клубот се концентрира на пролетниот дел на првенството, а досегашните резултати се постигнати со екипа која веќе 70% е променета. Каменади нук филон, старт барабар, пиеса е дуто сезонит. Ако овој тим беше уште од почетокот на сезоната и секако дека во него ќе имаше место и за Неби Мустафи, сигурно дека би требало да се бори за првите две позиции. Меѓутоа, тоа што поминало не може да се врати, Шкендија моментално е на 8-ма позиција, бодовите не може да се вратат и затоа сега да треба да се фокусира во пролетниот дел. Во тоа што повеќе бодови да се добијат и на крајот, значи целта на Шкендија е да се искачи што повеќе во табелата. Раководството на Шкендија информираше дека иако најавен, Денис Симјановиќ нема да биде дел од клубот поради поранешна повреда која треба да ја лекува во следните два месеци.